Денешниот студен петок ја намали раздвиженоста на пазарот во Штип и тие што денес излегоа за да го купат потребното, пазарот го оценија како скап. Велат дека ако порано купувале 3 килограми, сега купуваат 1 килограм. Па како што додаваат, за нив ваквата ситуација е тешка. Граѓаните истакнаа дека продукти има колку што сакаат, ама парите се многу помалку од нивните желби. Во Расја ако треба да земам 3 кила, земам 1 кило, и така. Сега јабучки, компири и готово, со зелката завршиме, више нема. Ние према услови така пазаруваме. Пазар има што сакаш, ама парите се малку. Абе, башик има. Сега овие што продаваат викат ефтино, ние што пазаруваме викаме скапо. Сега идем смокви да купам прво. Па после ќе видам, ќе кружам да најдам што ми треба. Витамини, тиква да купам, смокви ќе купам, јабучки ќе купам, морковки да купам. Компир вчера купи. Не ми треба. Тиква ја печам. Сладка ли? Како се погоди. Некоја има поводена, по неубава. А тие што се посуви, убаво се испечат и вкусни. А и хранлива е тиква. Прво Божик ми иде, па после Нова година. Католички Божик, на 25 прво него го славам, па после па... Па скап е. 150, пиперките беа стотка, 80 па стотка, сега 150. Патлиџаните стотка, краставици стотка, се е по стотка, комај, европски цени. А платите нема шо. Е, како ќе се прекарат, знаеш, пензионерите како ќе прекарат? Шо има, тоа ќе јадат. Јас сум сама, мошки ми стасат. А кој е четиричлена фамилија, не верувам. Не. Скапо е, скапо. Јаболка, јапонска јаболка, моркови, цвекло. Зелка не сум купила, ќе купам. Па мислиме дека ќе издржиме, ама не, ќе се потрудиме. О, за скапо да не збориме. Па ќе видиме. Да. Компир, зелка се, салатичка. И продавачите децидни дека е послаба раздвиженоста овој петок, но и побарувачката споредбено со минатите петоци. Па до сега не е некако по гужва не се е створила. Земат стандардно. Па оно, додуше, за овај период не е ни многу ладно. Значи не е минус. Ама дали си пазаруват по маркети или то прв ќе дојдат. Оти тука на пазарот се постарата генерација. Продаваме компири моментално, орај имаме малку и лукче, такви работи. Јатка, лешник, бадем. Компирот сакаме да го правиме 40, ама зорле оде уште, имаме 30 денари, 35. Пробуваме 40, голем прелив има на компир и зорле, не можеме, еве гледаш, нема човек да дојде на 40 денара. Лешнико 150 денара, бадемо 150, орао 170, убава јатка бела, 150 може ако земе 2 кила, 150. Лукот јас го давам 300 динара. Ние сме средна генерација, а за жал е повеќе што работат, постарата од 65 земели пензија до 75, додека може да се движи. Тие луѓе повеќе работат. Земе после нас, нека се крстат на увоз. Значи, тоа е во Осоговските планини катастрофа. Така ураснаа ниви, запустија се. Не се работи нешто и климата се смени и да сака да работи, значи, не бива, не врне ја оваа година, гледаш каква суша има и Инаку овој петок најмногу се купуваше зелката, морковот и цвеклото од зеленчукот, а од овошките кивата, мандарината и бананите.